Брера Струмец се е пред чекор да го реализира најголемиот трансфер во клубската историја, откако Димитар Трајков потпиша пред договор со украинскиот клуб Полисија Житомир. Младиот напаѓач ги направи медицинските прегледи во Украина, се враќа во Струмица, за да се поздрави со своите колеги, односно со играчи, на 1 јули, ќе се придружи на новата екипа од Украина за подготовките за новата сезона. Среќен сум што останувам нов играч на Полисија. Во овие три дена се уверив дека овој клуб е вистинскиот за продолжување на мојата кариера и дека овде сериозно ќе сметаат на мене во иднина. Но сепак, се зависи лично од мене. Јас сум подготвен да работам многу повеќе и да го дадам максимумот за новиот клуб. Благодарен сум на Горан Пандев и сите луѓе од фудбалскиот клуб Брера Струмица за убавите поминати години во Струмица, вели Димитар Трајков. Со младиот играч во Украина и генералниот директор на клубот Јован Сими, кој за клубскиот сајт ги пренесе првите импресии од склучениот пред договор за трансферот на Трајков. Му честита на Димитар Трајков, честитки до Полисија што ќе добие квалитетен играч за војнина, паралелно и честитки и за рекордниот трансфер во клубот и за сите луѓе од Академија Пандев Брера, кои со својата работа помагаат на нашите млади играчи да бидат подобри и да направат нови чекори во своите кариери. На лице место се уверив дека Полисија е сериозен клуб со сериозен систем на работа и импонзантен спортски центар чија изградба привршува и ќе биде готов наскоро. Нашата цел и понатаму да бидеме расадник на млади играчи, да ги изградиме како спортисти на најдобар можен начин и да им помогнеме во кариерата. Со системска работа ќе дојдеме до уште подобри резултати во иднина и однапред се радувам на летниот преден рок и новата сезона, потенцираше Јован Симик. Новиот клуб на Трајков е на петото место во украинското првенство и има можност да оствари пласман во квалификациите за европските надпреварувања за следната сезона. Клубот гради нов спортски центар со што условите во овој клуб ќе се подигнат на ниво како во многу европски клубови. Брера Струмица во претходното коло го потврди директниот опсонок во првата македонска фудбалска лига и за следната сезона.